Денеска во 1 часот во Europe House во Велес се одржа панел дискусија заедно со унгарскиот амбасадор во Северна Македонија, Андраш Клейн. Оваа дискусија беше пропратена исто така и со изложба и ја прославуваше 20 годишнината од влегувањето на Унгарија во Европската Унија. Освен Унгарија, во 2004 година со нејзе влегоа уште 10 кои што сега се земји членки. И при тоа во цела Europe House мрежа имаше претставници на секоја од амбасадите, каде што се дискутираше за процесот на влегување во таа држава во Европската Унија, какви реформи самата земја направила за да влезе, која е главната порака која што тие земји кои веќе влегле може да ја упатат кон нашата држава. Може да селектираме, на пример, неколку битни препораки кои што и ги дадоа како совет останатите претставници од амбасадите на нашата држава, на Македонија? Може да се сумира дека упатија порака да се разбере, ако да чуваме културниот идентитет, да бидеме отворени кон секаков вид на реформи во економијата, најважно, и исто така голем акцент да се посвети на младите и да цело време се стимулираат за да може да ги видат бенефитите кои што младите би ги имале доколку би биле дел од Европската Унија. Иако Македонија е земја која што се соочува со низа проблеми за нејзиното членство, тие се оптимистични и веруваат дека за некоја година и Македонија ќе седне на маса заедно со нив. Благодарам.